Општина Петровец интензивно работи на подобрување на патната инфраструктура на својата територија. За таа цел во тек се градежни активности за комплетна реконструкција на две улици во населеното место Петровец. Станува збор за улиците 3 и 5, кои биле направени пред 30 години од самопридонес на жителите. Вкупната должина на улиците изнесува 726 метри, а покрај улиците ќе се направат и тротоари. Градоначалникот на општина Петровец, Борче Митевски, истакна дека по завршувањето на реконструкцијата на овие две улици, градежните работи ќе продолжат на изградба на локалниот пат во Ржаничино, кој ќе се спои со гробиштата и манастирот Пресвета Богородица. Општина Петровец започна со темелна реконструкција на улиците 3 и 5 во населено место Петровец. Средствата се обезбедени од ЕУ ИПА фондовите во висина од 260.000 евра. Вкупна должина на улицата е 726 метри, ширината ќе биде 5,5 метри и исто така двете улици ќе имаат и пешачки патеки. По завршување на улицата 3 и 5 овдека во населено место Петровец, веднаш ќе продолжиме со изградба на улица во населеното место Ржаничино во вкупна должина од 740 метри, која ќе го спојува населеното место Ржаничино со манастирот Пресвета Богородица и гробиштата во населено место Ржаничино. Таму исто предвидено ни е да имаме и паркинг простор за некаде околу 60 возила. Средствата за реконструкција на улиците 3 и 5 во Петровец и патот во Ржаничино се обезбедени преку ЕУ ИПА инвестицискиот фонд. Вкупниот износ на проектот за подобрување на патната инфраструктура изнесува 260.000 евра. Во рамките на оваа програма, Општина Петровец доби право да користи 195.000 евра за имплементација на проектите за реконструкција на улиците и истиот ќе биде кофинансиран од националниот буџет во износ од 65.000 евра.